Замрзната чорба, плескавици и ражничи. Небезбедно месо се продавало и подготвувало во ресторани, месарници и маркети во Обштина Куманово. Пред три дена приближно 100 килограми храна од животинско потекло уништија службите на Агенцијата за храна и ветеринарство, кои утврдили неправилности во работењето. Вработените работеле без валидни санитарни книжки. Некои од фирмите немале комплетна документација, а во промет било пуштено и месо без декларација. Изречени се мерки опомена и парични казни во висина од 100 до 1000 евра во денарска противредност, зависно од тежината на прекршокот и големината на операторот со храна. Со инспекцијски надзори во овој град офатени беа и два големи супермаркети кај кои не беа утврдени неусогласености со прописите од областта на безбедноста на храната. Пред месец и половина Агенцијата за храна и ветеринарство спроведе засилени инспекцијски контроли во кафе барови, ресторани, сандвичари, гостилници, сладкарници, кебапчилници, пекари и чајджилници. Во старата Скопска чаршија беа уништени 640 килограми небезбедно месо, а се издадоа 33 решенија за недоследности и 14 парични казни. Во месарница во Охрид пак поради непрегледна декларација и пласирање на небезбеден производ беа уништени 10,7 килограми смеса од мелено месо, а на правното лице му беше изречена парична казна од 1000 евра. Покрај вонредните засилени контроли, инспекцијските служби на АХВ продолжуваат со спроведување на редовните контроли согласно годишниот план. Во првите 6 месеци од годинава спроведени се околу 24.000 инспекцијски контроли, изречени вкупно 2.433 инспекцијски мерки, уништени 37,6 тони и 13.654 литри небезбедна храна.